Во библиотеката Искра во Кочани синоќа беше представена најновата книга на роднокрајниот автор Славица Цветкова, збирката раскази „Говорот на срцето“. Се работи за збирка од 22 раскази создавани неколку години наназад. Ова е моја седма книга по ред. Насловот е „Говорот на срцето“. Тоа се раскази инспирирани од секојдневието, раскази за обичните луѓе, за настани кои се случувале и се случуваат секаде околу нас. Да, јас пишувам и поезија, расказите ги пишував во еден подолг временски период, меѓутоа последните години бев преокупирана со публицистиката, подготвував повеќе монографии за селата во општината Чешиново Облешево и пролетва решив да ги соберам расказите и да ги објавам во оваа книга. Книгата содржи 22 раскази. „Говорот на срцето“ од Славица Цветкова е во издание на библиотеката Искра, која продолжува со издавање на дела од роднокрајни автори. Цветкова досега има објавено седум книги, од кои дел се поезија и проза, а дел истражувачко публицистички трудови за неколку населени места во Кочанската котлина. Настанот е дел од програмата за одржување на манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз 2017.